Дека ќе се случи викенд без ДДВ како една од антикризните мерки и тоа на почетокот на октомври, потврди синоќа и премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарски прашања на Националната телевизија. Сепак премиерот предупреди дека за да има викенд без ДДВ мора да се избегнат манипулациите од страна на стопанството. Сите сакаме пред почеток на школа да се случи. Тогаш трошат родителите. Купуваат и тие тетратките за пишување, и облека на децата, и чанти, и се што е, книгите ги добиват, нели, бесплатно, мал милион трошат и тогаш се случуваат. Па тогаш и да ги обезбедиме. Тоа ни е намерата. Цел еден систем е. Треба да го разграничите како тоа да не изманипулира стопанството со него, за да може да го ставиме во функција. Се обидуваме, не можам да кажам дека ќе биде тогаш, но напори правиме да биде на крајот на септември, последниот викенд, за да може 1. октомври да влеземе во мој додава. Дека спроведувањето на мерката води до одредени проблеми, предупреди универзитетскиот професор Бранимир Јовановиќ. Тој во изјава за телевизија 21 вчера рече дека мерката ќе направи дупка во буџетот и ќе стимулира сива економија. Мерката повеќе ќе им годи на побогатите, отколку на посиромашните, затоа што сиромашниот што може да купи? Тој купува храна, основни потреби, облека, што е ефтино, што не чини многу, нема голем данок тука, а богатите купуваат скапи производи. Па ќе се купуваат сега, кога ќе биде тој викенд без ДДВ, скапи мобилни телефони, па не знам, телевизори, па што и да е, секакви такви работи. И практично сега државата ќе ги ослободи од данок богатите, наместо да им помогне на сиромашните. Во синокешниот настап на јавниот сервис, премиерот информираше и за други актуелни прашања од областа на економијата. Оценувајќи ја состојбата со БДП, Заев рече дека тој во вториот квартал е на просекот во однос на земјите од регионот и Европа. За третиот квартал премиерот очекува позитивна нула, а за четвртиот квартал, како што рече, очекува истиот да биде под минус 4%. Проекција која според Заев ни ја предвидела и Светска банка. Државата покрај редовното сервисирање на долговите има и свој резервоар, девизни резерви, обезбеден од кредити, подсети Заев, одговарајќи на новинарско прашање за ребалансот на буџетот. Државата има некои 150 до 200 милиони евра пари на располагање, тоа не значи дека ние треба да ги поделиме сите пари, треба да димензионираме толку колку што треба. Оти тоа ќе се случи со ребаланс кој што се подготвува од страна на министерството, кој што проводи, крати секаде кај што не смееш да потрошиш, пред се крати таму кај што пари се одлеваат надвор од државата. Значи не треба да кратиш од капиталните инвестиции, па тоа дава работа. Премиерот уште еднаш потенцира дека новиот сет мерки ќе ги опфати најсиромашните со цел да се зголеми нивната потрошувачка моќ, но и на компаниите за да даваат плати. Ќе продолжи помошта за платите во најпогодените сектори, најави премиерот.